Додека коронавирусот полека се сели на европскиот континент, Македонија сѐ уште ги чека реагенсите, но сега се јавува и основен проблем. Не дај Боже да се појави вирусот, затоа што здравствените работници ќе немаат маски, ракавици, очила, заштитни мантили. Од Комисијата за заразни болести се жалат дека земјава нема доволно резерви на основна заштитна опрема во случај на појава на вирусот. Државата ни е спремна. На неколку од последните состанока дискутиравме за тоа дека можеби се недоволни резервите на заштитна опрема лична, она што велите вие, маски, ракавици и други делови, така да во процедура е постапка за дополнителна набавка на потребните количини. Во меѓувреме, превентивните мерки против коронавирусот се зголемуваат. Освен патниците од Истанбул и Дубаи, со термална камера на скопскиот аеродром ќе се скенираат и патниците кои доаѓаат од Доха. Може било каде да се појави, дали е поблиску или подалеку од нас, не е битно, битно е дека сите ние комуницираме со Кина, дали директно или индиректно, мислам на врските авионски или патнички, треба да очекуваме и затоа сега, во овој момент, согласно препораките на Светската здравствена организација, како и најголем дел од земјите во светот, би рекла, не само во Европа, преземаме мерки за задршка, значи за спречување на импортирање на случај. За македонската државјанка која беше евакуирана од Вухан, од комисијата велат дека сѐ уште не била во земјава и дека властите во Франција одлучиле заедно со другите кои беа евакуирани да ги чуваат под здравствен надзор. Инаку бројот на починати од корона надмина 360, а вирусот ја зеде првата жртва надвор од Кина, регистрирана на Филипините. Заразени се над 17.000 луѓе во 23 земји, а глобалната психоза веќе отвори и вербална војна. Во меѓувреме, продолжува трката за пронаоѓање на вакцина.